Значи, ни стандардно, како и секогаш кога се фенг шуи во прашање, Лука ми вети дека ќе ми даде нешто многу поважно од бендот Фенг шуи кога ќе направат уште некоја турнеја, ова се неговите наочари. Да, како го гледа светот? Ти сакаш да ми ги земеш наочарите? Не, сакам да ги Сега само ти покажам како го гледам светот. Да ги позајмам и потоа да кажам дека ги имам наочарите кои што ќе вредат за некоја година, не знам колку многу. Еве ти нешто повредно. А, што е ова? Ова е трсалица што ја најдов после 20 години на продажба. Ја свирев кога пред 20 години, тогаш имав многу малце години. И тогаш ја немам најдено до денеска. И денеска во Sky Music ја најдов и многу се радувам. Тој индијанец е супер символично за моите почетоци на музиката и гитарата као трансгенерациска порака во мојот живот. Чекај, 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 полека, полека. Next. Вечер Значи, имаме прво да концерт во кажеме лабораториум. дека Одма до Европски факултет. Добро. Од 20 часот почнува. 21. 21, бе, Лука. 21 часот почнува. Јас Кога ќе бидам сакате таму од да дојдете? 20 часот. Од 20 Затоа само? од 20. Значи, Мартина, Михаел и Лука, фенг шуи Затоа сме во дојдени инаку овде, трансгенерациските пораки и нативното америчко население ќе оставиме за следна утринска емисија. Чекај, од овие ти е. Да. Лука, од овие ти е. Ај, Да, повели, Мартина, да видам дали, ако пробата, дај му на Михаел. Скарани сте со Михаел или само перничење, ма онака ни сте, декор? Ми наместила Треба аларм дистанца. у 4 сат сабајле ме разбуди нејзин аларм и сега. Леле, Мартина, срам да ти. А ти си доспа? Не е точно. Не е точно. Не. Кој те разбуди 4 сат? Сам себе. Значи, вчера на проба, Добро. Мартина у 4 сат ми ставила аларм кај мене на телефон. Немој. Да, Не и молам, не, станам тука, у 4 сериозно се мене. десува? Да. Лука, ти кога стана? Јас. Заедно со тие. Не, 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 не. Чекај, стоп, чекај, стоп, полека. чекај, полека. Кој со кого спие, бе, дечки? Јас со Михаел имам спиено. Со На кого? турнеи. Со Михаел. Ја и Лука спиеме обично. На турнеи. Леле, мајко. Не ме разбирам. Продуцентите се Само ја не јадев кога. Многу, многу среќна околу. Зема Мојата колаче. ја почна да делува. Да, да, да. Сега да земам уште едно да Смееш! Чекај, полека. Пази да не тргнеш, стварно. Да не нема на голема на сцена место за. Прекрасна атмосфера, се надам дека некој ќе свати од гледачите. Да, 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 што ни се случува? Прекрасни си на Пофалба. купала. Да. Се прекрасни. Да. Спиев добро. Спиеше добро, тоа е муабетот. Добро. Значи, не ве прашувам Да, што да, музика на него свирите, не му пошто намести тоа тоа. знаат и луѓето Лошо. кои што. Него зошто шарпланинец, ако треба да раскажеш зашо, што е фенг шуи? Ако треба преку животно да го покажеш, што е шарпланинец? Тоа ти си го одговарал. Ја го имам го. Да, еве. Еве, гледај. Еве. Бака и минатиот Ако пат фенг не шуи е животно, тогаш е шарпланинец или животинското царство како целина. Тоа е пошто сакам чоколади, кој што може да видите. Животинското царство, а шарпланинец пошто долго влакно и не знам, стварно не знам. Нешто сум кажал, ако е животно, веројатно во моментов би било слон или носорог. Аха, носорог. Носорозите имаат навика да спасуваат савани од пожари. Така сум чул. И бушманите многу ги сакаат. Чекај малце сега, тргнавме никако, ама ја не доодговорив. Значи, ајде да се обидам, кажи ми кога си роден, за да видам кога си, шо хороскопски знак си? Одамна. Бе, датум. 6-ти. Ај, сега. Март. 6 март, риба. Ете ти. А ти што рече Татко прво? ми е риба. Татко ми беше риба. 5 март беше роден. 5 март. Дедо ми беше исто 4 март роден. Значи, тоа е тоа. Супер темпераментен и емотивен човек, неверојатно интуитивен. Кога ќе касне, особено чоколадца, вако здраво. Многу беше вреден. Многу беше вреден, многу работеше. А Михаел, што си хороскоп? Бик. Бик? Овен. Овен. А, добра Среќа што се комбинација. лизгам као риба, иначе со роговите ќе бев као... Да. Кога имате проба? Последна ја направивте вчера? Не, вчера се местевме, денеска правиме тонска проба. Денеска? Ај, добро, Еден час. чекај, што те гледам само тебе, ми ќе кажи нешто друго. Да, од тука одиме на генерална проба Добро. и Како у 4 станат сабајле, ти си нај Да, најсвеж. Најсвеж. Пола ден му помина на Мики. Заврши, добро. свира концерт. Знаеш дека Таткото, вујкото и чичкото на бендот. Да. Он мора да стане Заедно. само една работа. Зашто имате обврски договорени пред вакви настапи големи, зашто, кој зашто е Не, одговорен? вака на емисијава. Дојдовме. Онака, случајно. Дека правиме проби, па грешна врата отвори. Тука ни е студиото преку врата, па си реков. За тоа, за тоа. Мартина, спремни сте за вечер? Да. Да. После Скопје, пошто ви беше супер годинава и 23-та и оваа 24-та убаво почна, бевте низ ни една убава европска турнеја, бевте низ Балкан, како поминавте? И оваа година исто. И оваа година исто. Да, па веќе почнува. Мај. Која година? 24-та. Не, не се зафркав. Лука, значи, лани ја не се сеќавам што точно имаме правено, преклани што имаме правено. Не ми е све тоа матно. Само се сеќавам кога дипломирав. Не, а се сеќава ли некој кој ви рече дека треба да отидете и да му покажете на светот што музика свирите? Да, дедо ми. Сериозно? Не се изнасма. Дедо ми. Стварно, дедо ми ми кажа. И тоа на диалект ми кажа. Како ти рече? Ај, мани ги тие тупани гитари, ај фати нешто сериозно да работиш. Апсолутно тоа ми го кажа, јас сериозно го сватив и сериозно почнав работа. Иди, бре, Лука. Се изнасмеа, сум сериозен. Ова е вистина, не знам што е смешно. Дури јас сум смеа. Миги е светот на снимање ни го кажа. Ја тоа се запрашам. Добро. Стварно бе. Бака ви интересно на снимање или? Затоа смени инструмент. Затоа смени, да. Аха. Мартина, тебе кој ти кажа дека треба у фанг шуи да влезеш? Уште никој нема кажано, чекај, ништо, никој. Уште нема дојдено. Како е кога сте на настапи надвор? Сериозно, ај малку сериозно. Лошо. Ужасно. Не го гледај. Ајде, Мартина, кажи ти. Убаво, ако морам да одговорам. Добро. Како политички коректен член во фанг шуи. Лаже. Лука, не те прозва никој. Лабораториум, колку место има во салата? Колку места? Малку. 750, мислам дека. 800 веќе ќе биде ептен гужва. Ептен гужва. Да, да. Ама многу сме радосни како испадна целиот простор. Они се радосни. Сепак е ново место, прв пат прави некој концерт во Лабораториум во клубот. Добро. Не е прв пат. Мислам, во салата. Децата во позак ми функционира. Петка, ќе ти напишам и престани да збориш. Лаже. Добро, Мартина, продолжи си, не го слушај. И ние сме возбудени да ја видиме бината. Они се прв пат денеска. Супер. Така што. Да, така да се ти ја виде бината пред. Ја видов, да, вчера вечер, па си легнав и одма станав, пошто мора на тонска проба. Светлата му. Светлата, да. Така да идеме сега на тонска проба. Добро. Не идеме, прво идеме да купиме поп филтри. Јас одам леќи да си купам. Ете. Ете, гледате дека има обврски. А, дека секој има обврски. Така. Така, да. Секој со сопствени. Кои се други оние кои што ви помагаат во делот да се биде се како што треба? Од Метод Мен до милијардата луѓе што прошле низ фанг шуи, се што моментално помагаат пасивно или активно во приказната. Добро. До DVD Plus, до Мартин Борец, средното име му е Борец, презимето мислам дека му е Димитри. Триевски. Вски. Ски. Нешто, Мартин Борец. Ама Борец му е средното име, Добро, така го знаам. До Нinoслав Спирковски. Нinoслав нема целото име, ние му го додаваме. Метод Мен го крстивме ние исто така, Метод Мен не се вика Метод Мен. Но не Павел. Добро. Но не Павел, го викаме по неговиот пријател Кирил, Кирил и Методи. Методија го викаме и Методија за странци да го разберат. Вака ми е секогаш интересно или само за пред? Само кога сум наспан. Како изгледа Мартина Лука кога не е наспан? Вака. Како Мики. Е, вака. Тоа не е убаво, ич не е убаво. Да. Како патувате кога одите на турнеја? Со кола. Кој вози? Михаел, најчесто. Јас имам забрана за возачка. Ја немам положено. Но наскоро Мартина ќе положи, да. Така Мартина ќе положи, ќе имаме возачка. Апел за полагање на возачка. Тоа ни треба сега? На кога да се обратиме, кажи, автошкола ни треба или? Да, да, ве молам, не го правите на Мартина, ќе ве молам камера, камера тројка у мене. Добро, тројка. Тројка ве молам во мене. Добро. Тројка во мене за секунда. Не може у тебе, треба да се тргнам скроз, чекај бе го Саша сега. Ќе ве молам од автоструктурите да не го правите тоа што ни го правевте на мене и на Михаел, на Мартина кога ќе полага градска. Колку пати те бутна? Не можам да кажам колку пати ме бутна, а знаевме јас и Михаел да возиме сосема солидно и безбедно за околните учесници во сообраќајот добри неколку години пред да идеме на полагање. Ви благодарам, не го правите тоа на Мартина, ве молам уште. Благодарност до Лука за апелот, да. Ве молам. Добро, значи, добро. Значи, спремни сме ние вечер за полагање возачка. А, полагаш бузачка вечер? Попладне полагам бузачка, вечер имаме настап. И за утре свириме на Екзит и после тоа Кога сте на Екзит, стварно, са точно не знам. Стварно не знам. Чекај, малце сериозни во овие. 14. 14 јуни. Јули. Гледаш дека јули. Јули. Значи, добро. Да. Денеска сум сосема искрен. Што и да кажам е вистина. Значи, не знаеш кога сте на Екзит? Апсолутно знам дека сме на Екзит, фокусиран сум на настапот и на тоа што се дешава вечер. После Екзит, што ќе правите, Мики? Пред Екзит. Пред Екзит имаме А, пред Екзит. концерт во Белград на Миксер фестивал. Подгорица. Подгорица. Рестрикција. Рестрикција и другото не знам колку смееме да го кажеме. Не смееме. Не смеете. Сега, па ќе дојдете и Лука ќе биде делумно наспан. Да. За да можете и вие да кажете по нешто, така, Лука? Зошто да не се наспи? Нека си, ти за мене ме, ја. Ти за тоа да мене. Слушај, вака сега. Многу, многу ви благодарам што дојдовте. Често не употребуваме ние во... Што сакаш сега? Ништо, ништо, слободно. А, да. Само кажи ми колку ќе вреди оваа после овие неколку години. Едно чисто срце. Срце? Човечко? Да, ама не физички, не физиолошки, поетски. Да, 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 поетски. Да. Лука, благодарам. Сега. Мартина, Мики, Михаил, ви благодарам што бевте дел од Утринска на Телма и навистина ви благодарам што одвоивте време на денот кога ви е концертот. И се надевам дека ова нема да биде гледаш. Смеам јас да поставам едно Да, прашање, да, да, ајде, постави. Каде се наоѓа вашата, пардон. Ајде. Каде се наоѓа вашата комфортна зона? Тука. На софа. Во Телма, на софа. Во Телма, на софа. Разделени од пар перници. Баш вака. Алитерирав дури. Пар перници. Одлично. И последно прашање. Копирајт Александра Костадиновска. А не, прашање мислам дека не прашал, не заборави. Прекини. Замислете, замислете да ве киднапираат од Red Bull и ви викаат дека мора да одберете една екстремна спортска активност за да преживеете. Што ќе биде тоа? Банџи џампинг. Ете ти. Ништо нема. Нема ништо, нешто има. Акробатик плейнси. Аха, ајде, ајде. Параглајдеризам. Параглајдеризам, мене ми се свиѓа. Мене ми се допаѓа. Добро. А, и последно прашање за крај, за да ги поздравиме гледачите, за да дојдат вечер во 21 часот во лабораториум. А, Читаш? Ако музиката ви беше забранета, зафатена или едноставно недостапна, тогаш немаше да бидете? Што? Ако ви беше забранета музиката, тогаш нормално следи логички прашањето што ќе бевте. Што ќе бевте, ако Ама што нема да бевте ако ви беше забранета музиката. Рано е вака. Јас немаше да бидам водител, на пример. Кувар ја сега. Добро. Кувар, гара. Кувар би била тотално. Добро, што не би било? Не би била. Ти не би бил кувар? Не би бил. Страшно. Бициклиста. Бициклиста. Вие што не би биле, госпоѓа? Лука мило ми е ката. Лука, ти што не би бил? А што не би бил? Не би бил водител, си кажав. Да. Да. Јас не би била, што не би била? Не би била. Присутна вечер на концертот? Не, би била вечер таман работа, нормално. Кога ваков бенд доаѓа на ден на концерт во телевизија, нормално дека се оди на концерт. Ајде сега сите заедно им кажуваме у лабораториум вечер и фала ви што гледате Телма. Три, четири. Во лабораториум вечер, фала ви што гледате Телма. Добро?